Ова што се случува тука може да влијае на она што се случува тука. Човекот досега не направил вакво нешто со морските лавови. Главниот тренер Бо Рихтер секојдневно е со поајона, хавајски морски лав, вид пред изумирање. Двегодишен, љубопитен, сака да ги импресионира луѓето. Поајона се лекува од перде на двете очи. Надежта е дека ќе се врати уште годинава на Хаваите. Научниците го следат и делфинот Пука. Биолозите атестираат акустиката на различни звуци за да дознаат како вревата и загадувањето од бродовите влијае на животните. Животните ги менуваат вокалните модели, произведуваат погласни звуци кога се зголемува вревата од бродовите. Овие делфини носат елеци што мерат како се менува чукањето на срцето поради вревата од нафтените платформи и други направи од човекот. Истражувачите следат и што вели срцето на оваа видра по име Тейлор. Се обидуваме да откриеме која е хиловата петица на овие животни. Ако успееме, ќе му возможиме подобра животна средина. Тери стравува дека човекот се откажал од оваа битка, сака да ја обнови пасијата за спасување на океаните и милиардата животни кои зависат од нив.